Господјо Авировиќ, 2 минути и 59 секунди бевте како што треба, на крајот пак дисквалификација. И одма да ви одговорам, пошто зборувате дека сте голем стручњак. Јавен долг под 3% е непостоечко. Никаде во светот, земете си го стенограмот. Разберете, не е проблем задолжувањето, проблем е на кој начин се трошат парите и дали тие пари се во можност да креираат идна додадена вредност со која ќе се враќаат тие пари. Светски е познато искуството на Аргентина, која само со 16% задолженост, заради лоши инвестиции на владата и на државата, не беше во можност да ги врати парите и да го има тој потенцијал. Баш заради тоа, потребна, од вашата дискусија се свати дека на оваа држава и е потребна конзистентна база на податоци, каде сите информации државата или контролните органи ќе ги имаат во оној момент кога ќе бидат потребни за да можат да се носат вистинските одлуки.